Pozdrav, dečki, znači danas je izvestan što ke snimamo na kanalu. Od gameplay Minecraft. Sam Sandras multiplayer i mta. Ke snimamo i ušte neki rav, samo ke ne spagat u gameplay. А смешки, челенджи, нема да има многу челенджи и други работи. Сакам да видите там уште нешто. Дека за 10 минути ќе објавам на Facebook QA прашања. Вие поставувајте, снимаме од телефон. Ма нема да бидам тоа многу големо видео, околу 10 минути ќе биде тоа видео. Значи, не може да се каже дека ќе биде најдолгото видео. И, значи, вие поставувате прашања. Јас ќе говорам колку што е можно повеќе. Гледам на брзо време, бидејќи не е многу време. На брзо време гледам да ви ги одговорам прашањата, за да биде видео околу 10 минути. Да можете да го гледате, а да не, там време е околу 20:30 сат. Ке не може да гледате, сакате нещо друго да гледате, хова на бързи ще гледам да го гледате. 10 минути. Песата е много важна, 100 пъти. Лайк, шер, комент, сабскрайб. На кой му се допадя песната, нека пише в коментар, ще ви дадам линк. Се гледаме. Поздрав, Петър, Самко.